Женскиот хор Света Злата Мегленска и мешаниот хор на првата презвитеријанска црква Биркли од Калифорнија синоќа приредија вистинско уживање за публиката во амфитеатарот во Младинскиот парк. Хорот од Америка под водство на диригентот Мичел Ковингтон број повеќе од 100 членови. 60 на од нив синоќа има исклучително успешен настап во Велес. Хорот промовира разбирање и толеранција меѓу луѓето и има реализирано десетици меѓународни турнеи. За прв пат доаѓам во Македонија со моите пријатели од хорот Биркли од Калифорнија. Навистина се чувствуваме прекрасно, луѓето се овде прекрасни. Ова е наше прво гостување во Македонија. Во рамки на оваа мини турнеја настапуваме во неколку различни држави. Бевме во Албанија, еве сега сме овде во Македонија, потоа настапуваме во Грција и уште во неколку други земји. Хорот настапува во многу цркви, некои се католички, некои православни, но еве вечерва ја имаме честа да настапиме на овој прекрасен простор овде кај вас во Велес. Синоќешниот концерт започна со настап на хорот Света Злата Мегленска, состав кој со право го носи епитетот амбасадор на македонската култура насекаде во светот. Ние се воодушевени. Прво се воодушевени од приодот на негувањето на хорската музика, на звукот, на изборот на гласовите, на физиономијата на хорот, на гардеробата и на крајот и она која што како квалитет, како музика го произведуваме. Така да, викате дека нема точно, ова година го закружуваме со тоа што Индонезија не бевме до сега, на тој континент ова година одиме за Бали на 27. јули, заминуваме таму на еден светски фестивал, значи, тогаш можам да кажам со право дека нема континент каде што не сме била. Велешани беа воодушевени од изведбата на хорот Света Злата Мегленска. На репертуарот се најдоа неколку изворни македонски песни под водство на диригентот Летка Димовска-Полизова. Велесни стана некако примално за овие културни збивања, затоа што сепак има стара традиција, култура, која што, пак викам, ми е стварно задоволство што и еве и почесто концертираме во Велес. Двата хора ги освоија аплузите на публиката со заедничката изведба на македонската песна «Што ми е мило». Овој концерт беше уште една од низата активности во рамки на програмата Велес, град на културата.